каде и да се сврти човек и да погледне во некои од тревните површини во Скопје, во најголемиот дел погледот ќе му се соочи со израсната трева, покрај што за тоа влијаат и временските циклуси на врнежиот дожд па топло време. Причината за ваквата слика е ненавременото косење на тревата. Граѓаните со право реагираат, но и се лутат на тоа што нивните реакции како да не допираат до надлежните. Никош не било полошо во последните 25 години. Катастрофа. Дератизација и дезинфекција треба да се изврши и одавна не е извршена. Плашиме нормално. Сами се плашите? Па помалку да. Што да кажеме, катастрофа. Се плашиме и тоа и не е ни уредно, нигде во ова нема да. Неискосената трева по се изгледа најмногу им одговара на влекачите. Веќе на неколку места во Скопје се појавија змии како ова во еден од парковите во општина Аеродром. Паралелно со змиите размножени се и крлежите и болвите, велат ветеринарите. Граѓаните со право велат се плашат за својата безбедност и безбедноста на своите деца, миленици од овие штетници. Најголемиот проблем во моментов на јавните предпријатија кои се надлежни за уредување на зеленилото во главниот град како и општините е недостатокот на работници. Со месец имаат објавено огласи, но ретко кој на нив се пријавува за работа. Оваа состојба со неискосени тревнати површини знае да се повтори речиси секоја година. Додека институциите си ја префрлаат топката околу надлежноста, граѓаните се принудени да се движат со зголемена внимателност низ густата трева да не случајно не сгазнат на некој натрапник.